почитувани граѓани, денес е последниот финален дел од тродневниот карневал во Пријеп, што се одржува секоја година. Ова година беше 17-ти пат. Тој е меѓународен карневал Прочка 2018. Сакувам добре дојде на сите учесници и посетители во нашиот град, посебно од Република Македонија, од соседните држави и од цела Европа. Благодарам за посетата на висока делегација на Меѓународната федерација на карневалски градови, на генералниот секретар и сите останати што се наши денесни гости. Денес нова и спектакл, каде што гледам дека луѓето се весели, уживаат во денешниот спектакл, како што кажав, во Прилеп што се случува на денешниот ден, на площадот Методи Андонов Ченто, ќе имаме дефилирање на поединечки групни маски од нашата држава и соседните држави. Јас се надевам дека ќе има околу 1000 учесници, кои што ќе дадат својата фантазија, ќе презентираат својата креација на разноразни маски, поединечни и групни, како што кажав, и тоа се во знак на карневалот Прошка 2018 година. Во ова прилика сакам да кажам дека ќе има и посебно жири направено, каде што ќе ги оцени кои се недобрите три маски, поединечни и групни на оваа денешна церемонија, а исто така Сдруженијето Приепски мечкари ќе додели признанија, парични награди и дипломи на овие луѓе. Денес, во 21 часот, ќе завршиме со церемонијата Прочка 2018 во Прилеп со маскен балот, тоа е забавата со маски, што ќе се одржи во хотел Липа, во ресторанот во 21 часот. Уште да кажам за на крај, денес е прочка, тоа е голем дел и затоа сите сакам да побараме прошка, да им дадеме прошка, да им простиме на нашите сограѓани, на нашите најблиски, на нашите најмили, затоа што и сите оние што секојдневно се соединуваме на работните места во соодветните комуникации, и тоа нека биде наш поттик за заедничко дружење и подобро општество во иднина, каде што ќе го тресираме патот на Република Македонија и ние сите заедно како поединци. Посебно ме радува за тоа што оваа година доаѓаат не само учесници, туку и луѓе и групи не само од нашите градови и соседните држави, не да учествуваат, да го пратат овој фестивал, да го пратат овој карневал, за тоа што е подобар од предходниот, наредниот ќе биде уште подобар од овој и се надевам дека сите ќе уживаме, како што гледам луѓето се сите весели, расположени, радосни и сето тоа оди во Прилеп на еден добар туризам што видни на Прилеп ќе уива. На овој карнавал по 17-ти пат учествува голем број групи од странство, а ова година ќе настапаат групи од Украина, Бугарија, Словенија, Србија од повеќе градови, од Албанија и од други места, а покрај тоа имаме и делегација од повеќе градови. Ова годишна да маски се видат за прв пат во Прилеп, а масовноста е голема, бидејќи знаете веќе уште сношти имаме хотели да беа преполни. А што посебно не радува и целта на овој карнавал беше да биде туристички центар, како во Македонија, така и пошироко. Ние веќе нашите пријатели најавуваа и дојдоа. Сношти бевме цели вечери со нив, празно место во хотелите во Прилеп нема, така да сите више гости кои беа отида во Крушево и Битола. Посебно ни е драго што и времето е такво, помогна да и тие кои се дојдени, некако учесници туку како посматраче на овој меѓународен карнавал, е голема работа за Прилеп и Македонија. Бидејќи на туристичката карта на Македонија, веќе сме длабоко и подцртени како град на туризмот, град во кого има што да видат, бидејќи покрај добрите маски, добриот карнавал, Прилеп е познат како гурмански град со добра скара и добро јадење. На крајот ја користам оваа прилика, бидејќи голем број знаат дека ја не сум прилепчен, а подолго 40 години живеам во Прилеп. Користам оваа прилика моите роднини, пријатели и најблиски да ми проста ако сум сгрешил, бидејќи празникот е прочка, а јас им простам на сите, јас нормално во име на Бога му простам. Заедно со локалната самоуправа имаме направено проект и барање да ја заштитиме како бренд на Прилеп, па и пошироко, заштинувањето, тоа е спрезнавањето од ОНЕСКО, бидејќи сме да вистина уникатни. Тие веќе 3-4 години пратаат нашата работа, ги гледаат усовршувањето и сите потребни документи
видео материјали, ние ги испраќаме како би можеле да донесат за неколку време, година, а одлука и да не заштита како бренд на Прилеп. I'm very impressed of all carnivals. I have had really... Генералниот секретар на ФЕК кажува дека тоа е присутен на сите карневали што се низ, значи во Македонија и низ европските земји. Кажува дека е премногу премногу се радува што е во Прилеп и дека е премногу задоволен од карневалот, исто така кажува за конвенцијата што ја имаше во 2012 година. The thing is that I haven't not seen very much of the carnival so far. Значи нема многу видено од карневалот бидејќи самиот амбасадор само што пристигна, гледам дека уживате во карневалот, тоа е многу добро за градот. Многу добро. Значи, ние идваме од село Голямо Бучино, област Перник, България. Идваме тук всяка година. Много ни хареса празника на Прилеп. Имаме традиции да гониме злите духове. За здраве и за перекет. Ми долазимо из Србије, из Беле Цркве. Група се зове Белоцркванске воќкице. Значи, воќе је у питању, то су символи наше града, наше Беле Цркве, јер се код нас људи претежно баве воќарством. Код нас има пуно врста јабука, крушака, грожѓа, сунцокрета. Значи, представљамо символе наше града. И здраве смо и веселе као воќкице Белоцркванске. Одлично карнавал, супер карнавал. Таре Странчинари, ние доаѓаме од село Мокриево, општина Ново село. Добро. Да. Како да кажам, традиција, да.